Драги гледачи, наш соговорник во оваа емисија на Инфорегион е господинот Бранислав Ристевски, директор на Институтот за старословенска култура од Прилеп. А повод за овој разговор е издавањето на ова научно списание, кое што го издава Институтот за старословенска култура, насловено како Балканославика, во која што се опфатени 26 научни трудови поврзани со локалитетот Маркови Кули. Господине Ристевски, пред се добро дојавте во ово издание на Инфорегион. Благодарам за можноста да ги презентирам состојбите поврзани со Маркови Кули со работата на Институтот за старословенска култура. Како што кажа, повод за овој разговор е токму локалитетот Маркови Кули, но ајде да започнеме оно што е најново, што излезе пресно од печат, се уште е топло жешко од печатница, а тоа е ово списание Балканославика, кое што го издавате вие како научна институција. Да. Именно во овој број, 47/2, на научното списание на Институтот за старословенска култура се поместени научните трудови презентирани на научната конференција со наслов «Маркови кули, биографската целина Маркови кули, природни содржини и културни вредности». Именно ова научна конференција беше организирана и реализирана со по принципот на покана на еминентни научни работници од сегментот на геологијата, археологија, историја на уметност, историја, кои што првичните насоки беа да во трудовите бидат сублимирани досегашните научни сознанија во проучувањето на ова просторна целина Маркови Кули и насоките за едниот развор во контекст на позиционирање на просторната целина Маркови Кули како природни и културни содржини, односно во постапката на финализирање на планот за управување со оваа просторна целина и постапката на реноминација на споменикот Маркови Кули. Од тие причини ние сме исклучително задоволни со постигнатите резултати и со големи надежи очекувавме дека тие ќе бидат градени во целата постапка и се уште не губиме таа надеж дека резултатите од овие научни сознанија ќе имаат своје финале во непосредна практична финализирање на планот за управување и постапката за реноминација на Марковите кули. Го спомнавте планот за управување. Тоа е на еден начин документ со кој што ќе се утврди 10-годишната работа на овој локалитет во наредната декада. Тоа е на еден начин устав ќе биде практична идеја да го попростиме така за граѓаните за овој локалитет. Имаше, како што кажавте, научни конференции, расправи, што се случи со тоа и докаде е целата таа постапка за донесување токму на овој план за управување на Маркови кули. Именно планот за управување или менеджмент планот за Маркови кули е стратешки документ кој што ја регулира работата, односно процесот на заштита, промоција и презентација на ова исклучително значајна просторна целина за наредните 10 години. И тоа што врските на Институтот за старословенска култура произлегуваат од фактот што согласно законот за прогласување на Маркови кули за споменик на природата, е вградено дека јавната научна установа Институт за старословенска култура е субјект кој управува со овој простор. Само една напомена дека управувањето во суштина го рачунаме како координирање на бројни активности кои се поврзани со заштитата на природното наследство, културното наследство, оперативни активности од аспект на комуникации, од аспект на шумско богатство, пасиште и етцетер и слично. Значи, во смисла, институтот е координатор и имајќи го предвид дека со својот авторитет, како врвна научна институција, едно од петте национални институти во нашата држава, има таа можност да ги искоординира овие сите активности. И од тие причини ние по втор пат ја презедовме акција за донесување на планот за управување. Првата акција беше поврзана со период 2007-2008 година и изработивме една верзија на планот за управување заснивана на три студии. Студии за геолошките содржини, биолошките потенцијали и културните содржини. И тој нацрт план за управување, кој не беше финализиран 2008 година, беше основата од која почнавме во
2017 година да новата постапка, од новата постапка за за доформување и финализирање на планот за управување. Во тој поглед ни организиравме прво консултативна јавна расправа во локалната самоуправа, каде што сите заинтересирани страни, почнувајќи од комуналните предпријатија и слични други корисници на овој простор, да ги изнесат своите ставови и мислења во кој правец треба да се движи заштитата и промоцијата на овој простор. Врз основа на тие сознанија од консултативната јавна расправа, надополнети со ангажеманот на професорот Ивица Милевски за новите сознанија во геодолошкото проучување на овие простори, ние изработивме на првична нацрт верзија на планот за управување како основа за веќе официјална јавна расправа, која организиравме во соработка, онака како што пропишува Законот за заштита на природното наследство, во соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање. На оваа јавна расправа сите заинтересирани страни, субјекти кои користат овој простор, исклучително пространа површина, сите овие содржини кои што веќе ни се познати, нема потреба да ги набројуваме, изнесува своите ставови и барања по однос на она што треба да биде вклопено во планот за управување со оглед дека се работи со стратегски документ и образувачки документ за 10 годишно работење на тој простор. Тука особено би ги во јавната расправа би ги напоменал два сегменти кои беа особено присутни во како потреба да бидат градени во планот за управување. Едното е целосно вклопување на потребите на регионалниот водовод Студенчица како сегмент кој поминува на овој простор, и второто, потребата на културните содржини да бидат градени целосно во планот за управување. Имено, на сите ни е познато дека во рамките на ова просторна целина се позиционирани 9 споменици на културата. Значи, споменици на културата како степен на валоризација на културните содржини. Тоа се манастирот Успение на Пресвета Богородица Трескавец, манастирот Св. Архангел Михаил, споменичната целина Маркови кули, споменичната целина Варош, црквата Св. Димитрија, односно црквите Св. Димитрија, Св. Никола, Св. Атанаси, потоа Богородица Пречиста и црквата Св. Петар и Павле. Тоа беше мотив ние да побараме да со свој текст, односно со свој официјален придонес во планот за управување се вклучат надлежните институции од областта на заштита на културно наследство. Имено, тоа преку Управата за заштита на културно наследство и местно надлежниот завод и музеј во Плев добивме обсежен текст кој требаше да биде вграден како содржина од планот за управување, бидејќи таа содржина е еднакво вредна со природните вредности, а истовремено се работи за еднакво вредни институции, едните во сферата на заштита на природното наследство, другите во заштита на културното наследство. Значи се работи за две државни институции, каде што се максимално надлежностите распоредени во рамките на овие две институции. Сметавме дека тоа е исправен период за да можеме да биде планот за управување целосно содржински покриен. Врз основа на овие забелешки ние изработивме, во меѓувреме подготвивме и студија за стратегиска оценка за планот за управување за значењето на просторот, по широкиот простор на Маркови кули, Северна Пелагонија, и во финална фаза изработивме завршен нацрт план за управување во кој ги градивме сите овие забелешки и цела низа други парцијални забелешки поврзани со пасишта, со шумски потенцијали, комуникации и слично. И таквата верзија, финална верзија, изработена, повторувам, на јавната расправа организирана со Министерството за животна средина и просторно планирање, односно нивно активно партиципирање во таа јавна расправа, таа завршна верзија на нацрт планот за управување доставивме до Министерството за животна средина за да добиеме последно согласност, бидејќи после кое следи на научниот совет на Институтот за славенска култура да ја усвои одобрениот план за управување, и со тоа станува оперативно, односно овој стратегиски документ станува оперативен документ.
И тука настана едно недоразбирање, односно Министерството за животна средина и просторно планирање ни испрати допис со забелешки за ова финална верзија во која акцент е ставен на тоа дека културните содржини на планот за управување не му е местото во овој план за управување со оглед дека се однесува на споменик на природа, со оглед дека планот за управување базично го донесува, е донесен во организација на Министерството за животна средина и просторно планирање. Тоа е во спротивност со сите наши претходни начелни разговори, кои веќе во детали би објасни целата постапка, во спротивност со началните договори, во спротивност со она што беше кажено на јавната расправа. Посред пас веќе повторувам дека беа представници на Министерството за животна средина и просторно планирање, беа вклучени и беа сведоци на тие укажувања на културните содржини. Имајќи го ова во предвид, дека целата постапка е запрена на забелешките на Министерството за животна средина за планот за управување, односно во сегментот на културно наследство, ние како јавна научна установа, не можеме да одиме понатаму, особено што тоа е наша област на делување и ние сме несомнено некомпетентните во државата во тој сегмент да оценуваме и особено што не смееме по ниједна цена да го сврлиме, односно да го елиминираме, односно да го негираме фактот дека на овој простор се позиционирани културни содржини, одлучителни, меѓународно вредни културни содржини. Зошто што им е најголемата пречка на Министерството за заштита и за животна средина во овој оперативен план да бидат вклучени токму тие културни содржини? И мене не ми јасно, бидејќи тие се факт, не е нешто што ние го изнасилуваме, дури да бидам искрен, овие 9 споменици на културата се минимално, бидејќи уште има уште едно сигурно уште толку содржини кои што заслужуваат да биде споменично вреднувани. Ги спомнал гробниците во Карпа Горно село, потоа античката населба Колубајса, античката насела на локалитетот Баба и слични. Значи имаме културни содржини од исклучителна вредност и кои не можеме да ги негираме во планот за управување и затоа мене не ми е јасно и може би зачудува дека и мене не ми е јасно од кои причини се прави проблем, се проблематизира фактот што културните содржини се вклучени во планот за управување. Може би моја предпоставка е дека ние како институција поведовме и постапка за реноминација на просторната целина Маркови кули како мешовито добро во кое се содржани природни и културни содржини. Може би, предпоставувам се оваа предпоставка, дека Министерството за животна средина и просторно планирање се чувствува загрозено дека дел од нивните надлежности, ингеренции и права биле загрозени со оваквата реноминација. Именно... Да објасниме за гледачите, што точно се подразбира процесот на реноминација на локалитетот Марков? Токму тоа мислев да ве подсетам дека од 2004 година споменикот на природата, Маркови кули, се наоѓа на тентативната листа на УНЕСКО. Тоа е листа која навестува потреба од изработка на студии за можноста да се аплицира на постојаната листа на УНЕСКО. Ние како институција, како што веќе спомнав, од највисоко научно истражувачка ранг во нашата држава, сметаме компетентни, нека сме компетентни да донесиме заклучоци за вредностите, културните содржини и културните вредности на овој простор, дополнително што имаме обврска согласно законот со кој сме ние субјект на управување и ние на научниот совет на институтот донесовме одлука за покренеме да започнеме постапка за реноминација на просторната целина Маркови кули како мешовито културно добро, значи односно добро во кое се содржани природни и културни средини. Како пример го имаме Охридскиот регион каде што исто така имаме природни и културни содржини на исти простор. Тие овие ваквите мешовите добра се исклучително ретки на просторот, на совкупниот простор, некаде околу 10 се, и ние сметавме дека имаме силна аргументација да настапиме со ваквата реноминација. Дополнително, во нашите
констатации, односно нашите заключуваци, потврдени со одлука на научниот совет, беа надополнети со фактот, со официалното мислење на еминентниот научник Пјотр Мигон од Полска, кој е евалуатор на геолошките содржини во рамките на УНЕСКО и на него, со неговиот увид, непосреден увид на локалитетот Маркови кули и недополнително со нашите информации за досегашните содржини од аспект на природно и културно наследство, неговиот став категоричен и нормално официален став е дека геолошките содржини на просторот на Маркови кули има своја вредност, но тие треба да сами по себе не се доволни да, за претензиите да се биде на постојаната листа на УНЕСКО, него го подржува нашиот став дека треба да настапиме како со барање за мешовито културно добро и тоа со нагласок дека приоритетни треба да бидат културните содржини. Значи неговиот став како експерт за на УНЕСКО за геолошките содржини. Ме разбирате, значи тоа значи дека човек кој што е максимално компетентен да даде такво мислење ги потврди нашите ставови во сегментот за културните содржини. Имајќи го во предвид, значи овие аргументи ние како јавна научна установа со соодветен фонд на научни и сакнати научни работности од областите на хуманистичките науки, дополнително со мислењето на Пјотр Мигон, испративме допис до Министерството за животна средина, до Министерството за култура, особено до органот на Министерството за култура, управата за заштита на културното наследство, до локалната самоуправа, дека ние, поеджајќи од фактот што сме субјект на управување, покренуваме постапка за реноминација на оваа просторна целина како мешовито добро. Начелно реакциите во Министерството за култура беа позитивни и дополнително управата за заштита на културно наследство, особено онај сегмент комитетот за УНЕСКО при Министерството за култура, но Министерството за животна средина, тоа доаѓа до базичното прашање, Министерството за животна средина категорично се изјасни дека тие остануваат на ставот дека ова е просторна целина, треба да биде третирано единствено само по линија на природно наследство и геолошки содржини. Наспроти овие стручни и компетентни мислења, Министерството за животна средина остана на својата изјава дека тоа е прогласен споменик на природата и како таков мора да се продолжи постапката за номинација на постојаната листа на УНЕСКО само по линија на природни содржини. А веќе имаме мислење дека по таа линија многу тешко би постигнале да бидеме позиционирани на постојаната листа на УНЕСКО, а знаеме дека доколку постапката не финализира со позициониране на постојаната листа на УНЕСКО, еден долг период, да не речам за навек, се исклучува можност за дополнително конкурирање, односно аплицирање за постојаната листа на УНЕСКО. Поедноставено кажано, на овај начин си ги затворавме вратите за да аплицираме за постојаната листа на УНЕСКО. Значи, практично, ако аплицираме само како природно добро, ќе не одбиат и потоа друга шанса за апликација нема? Нема во таа форма, бидејќи тоа значи една финална оценка, не се тие процеси кои што се менливи, значи ако денес се тие вредности не се ни по 10 години, тие содржини нема да бидат особено променети. Ми разбирате, тие причини е многу логично нашата желба да одиме по линија таму каде се шансите не се најголеми, особено што имаме мислење на човек кој што е најнепосредно врзан со евалуацијата во рамките на УНЕСКО, посебно заснивен на фактот што ние како научна институција и како научни дејци, најкомпетентни повикани за културна содржина, јавно застануваме зад нашата позиција дека културните содржини се еднакво вредни, дури и приоритетни. И од таа причина малку нејасно како Министерството за животна средина ја има можноста или откаде ја исцрпи можноста да нашето мислење или мислење на компетентни личности од тие области го негира со административни укажувања дека тие остануваат на својот став. Ми разбирате, на една страна имаме административна ограничување дека се движиме само во рамките на природно наследство, а да наспротивно тоа имаме мислења, официјални мислења, потврдени мислења на компетентни личности од областта на природното и културното наследство.
Дали зад вас како институт за старословенска култура застана и некои други институции да ги брани овие ставови како Министерство за култура, управата, заштита? Се морам да бидам малку попрецизен и можеби и подиректен. Во оној момент додека до предвоајањето на актуелната министерка имавме целосна поддршка од министрите и како и од директорите на управата, доктор Еленора Петрова, господина Тасо Костов, имаме целосна поддршка и од оние кои што се од Националниот комитет на УНЕСКО. Но во периодот, морам се да бидам помалку и директен, од одржањето на госпоѓата Ирена Стефовска за министер, јас обидов во 4 или 5 наврати да организирам работна средба за да ги изнесам овие проблеми, за да обезбедам подршка, бидејќи без таквата подршка сите наши напори се ограничена моќ. За жал, сите овие 4-5 обиди за организирање работна средба досега биле неуспешни и особено мене ме изненадува што фактот што доктор Ирена Стефовска, доаѓа од Институтот за национална историја, има некаков докторат од средновековна историја и би требало да ги знае потенцијалите, можностите на Маркови кули и средновековниот Прилеп, односно неговото место во развитокот на средновековната култура и навистина сум помалку, посериозно изненаден од фактот што барем ако ништо друго, како акт на добро домашно воспитување, не ме прими да ве сослуша. От и јас единствениот канал сметам дека официјалната обраќање кон министерот, како директор на јавна научна установа, само официјалното обраќање има своја тежина. Никакви други канали на комуникација за мене не се соодветни, особено што се работи за процес кој е врзан со УНЕСКО, со највисокото тело во на нашава планета поврзано со наука и култура. Така што значи просто кажано, имаме шансата. После Охрид Прилеп да биде вториот регион во нашата држава кој што ќе влезе на таа постојана листа на УНЕСКО, а од друга страна ние самите си ја затвораме вратата со некои ете така неприфаќање од страна на Министерството за животна средина. За вклучување на културите и дополнително со Министерството за култура. Е, особено, еве, се вратам на оние непоследните укажувања на еминентниот научник Пјотр Мигонт. Тој ни упати дека во постапката за подготвување на документите, апликацијата за постојаната листа на УНЕСКО, ние ќе можеме да ги презентираме и ќе видиме обврзани да ги презентираме научните сознанија на меѓународни релевантни собери и списанија, а истовремено да организираме научни истражувања во сегментот на природно и културно наследство со учество или со помош на УНЕСКО на еминентни научници. Значи, во таа смисла влегуваме во процесот на ново ниво на истражувачка работа и презентација на сознанијата, односно промоција на културните и природни содржини на Маркови кули. Значи, самиот чин на аплицирање значи влегување на ново ниво и од тие причи ново ниво на истражувачко и презентирање на овие содржини. Затоа ме чуди овие кочници на Министерството за животна средина и во последно време Министерството за култура. Особено што тие се токму задолжени токму во тој сегмент. Особено ако особено ме изненадува со фактот што ние како институција се вклучуваме во овој процес, иако нашата базична дејност научно истражувачка во сегментот на хуманистички науки, ние на некој начин оно што веќе го спомнав, користејќи нашата позиција како авторитет на највисока научна истражувачка институција, се вклучуваме во еден сегмент кој што не ни е приоритетен, него само се во функција да помогнеме на локалната општествена заедница и на пошироката наша државна заедница. И ме изненадува како нашата таа намера, нашата таа целосна ангажман, целиот наш целосен ангажман не е оценет како нешто што заслужува да биде, особено што се работи, повторувам, за поединци и институции од највисок ранг, и да бидам искрен, не можам да најдам логично објаснување, барем јас не можам да најдам логично. Каде го гледате сега излезот? Како може да се излезе од оваа ситуација каде е стопиран и донесувањето на планот за управување и со тоа и не можеме ниту да се номинираме на постојаната листа на УНЕСКО и така натаму. Излезот е токму ова што сега го правиме, односно излезот е да јавно ги
ги истакнеме проблемите на кои наоѓаме, за да испровоцираме разговор, конструктивен разговор. Целта на тие работи за средбиство, кои јас сакав да ги презентирам нашите позиции кон Министерството за култура и кон Министерството за животна средина, очигледно не наоѓаат на разбирање, односно нема механизам, легален механизам, прифатлив механизам, механизам кој е соодветен на интелектуалното и, ако сакате, организационно рамниште на Институтот за словенска култура и на Министерството за животна средина и култура. И од тие причини единствена алатка, единствена можност да го откочиме процесот и да отвориме процес на јавна расправа, односно да ги повикаме надлежните институции да соодветно се вклучат во ова и да ни понудат аргументи зошто се пречките за продолжување на овој процес, особено што веќе неколку пати ви спомнав дека нашите ставови се заснивани на врвни, компетентни институции и научни работници од сферата на природното и културното наследство. А нивните ставови врз што се засновани? Ние не добивме аргументиран одговор. Единствено, оно што ви кажам, дека Министерство за животна средина останува на ставот дека Маркови кули треба да се номинира за постојаната листа на УНЕСКО само по листи на природно наследство, не земајќи ги во предвид. Аз во Министерството за култура се уште очекувам да имам можност да ги презентирам. Веќе ви кажав дека немав можност за работна средба. Значи, како директор на јавна научна установа, немав можност на едно централно прашање од сегментот на културно наследство и природно наследство, немав можност да го презентирам пред Министерот за култура, бидејќи тој е единствен надлежен да ја пусне простапката. Независно од позитивните гледања на Управата за заштита на културно наследство, Националниот комитет, него единствено компетентно лице која што може во процес да го понатаму проследи е Министерот за култура. Така што, веројатно по вториот пат ви кажувам каде се точно кучниците или едноставно неможноста да се излези од ова позиција, пат позиција, која што во крајна линија е на штета на спомениците вредности, односно и на споменикот на природата, и на споменикот на културата. Што добиваме, што губиме како држава и како подрачје, доколку Маркови кули остане во ова статус кво се ова? Тековно, бидејќи, пак се вречам, планот за управување е стратегиски документ кој ги регулира процесите на заштита, промоција и надградување на природните културни содржини. Немајќи го планот за управување, ние не можеме оперативно ништо да пристапиме, никој елементарно одржување. Ви имавте пример кога се обидевме да спровоцираме комуналец да ѓубриштето да ги свали од просторот на Подкули. И до ден денеска тоа не е завршено. Значи, такви најбанални работи. Да не зборувам за овие другите напад на одредени позиции со диви градби, напад по линија на неовластено сечење на шумата, која што сите тие содржини максимално ги девастира не само шумскиот потенцијал, него и тие процеси на отнесување, не се уништуваат содржини. Културното наследство исто така е во една недефинирана ситуација. Имаме позиции во кои што Марковите кули, соцесно вековниот град не се тековно одржуваат. Еве имаме веќе процеси на запирање на заштитата на античката населба Колубајца на Трескавец. Едноставно, немањето на овој стратегиски документ и од него произлегуваат и годишни планови за активности. Немањето на стратегискиот документ, онако што би рековте уставот на овој простор, не невозможува тековни активности кои што се подразбираат. И од тие причини една од мотивите, може би најприземните мотиви, зошто јавно ги изнесувам овие проблеми, што бидејќи Маркови кули е споменик на природата со кој управува Институтот за словенска култура, сите тие пропусти на сите овие институции одат на контото на Институтот за словенска култура, веќе ви кажам дека
Института со словенска култура е координатор. Институтот со словенска култура не е ни комунално предпријатие, нити има можност за физичка заштита, нити агенција за обезбедување, нити орган кој регулира пасиштата или шумското богатство или заштита на културното наследство. Од тие причини, ова е еден повик, или ако сакате, повик за помош, да излеземе од оваа ситуација, бидејќи тековно, дневно, се уништуваат овие природни и културни содржини. Еве за крај, од UNDP имаше исто така една помош за одредено регулирање на и изградба на пристапен пат, поставување на видеонадзор, летниковци, клупи, патокази. Докаде е реализацијата на тој проект на Ридот Маркови Коли? Може би тоа е ова илустрација на сето вашо досега го кажав, именно проектот подобрување на системот на односно подобрување на управувањето со заштитените подрачја беше проект од Европската унија координиран преку UNDP и едно од заштитените подрачја од особено значење беше и Марковите кули. Како носител на проектот се јави локалната самоуправа, а Институтот за словенска култура се јави како партнер на локалната самоуправа со оглед дека е субјект кој управува. Се она што беше направено, главно беше без лажна скромност на иницијатива и нецелосно залагање на Институтот за словенска култура. Почнувајќи од информативни табли, пропаганден материјал, патокази и слично, локалната самоуправа себе си се препозна само во поставување на тампон на постојашкиот пат кон Маркови кули, при тоа и изградба на една барака како мултифункционален објект, со тоа што овој пат на некој начин само придонесе кон понатамошна девастација на просторот, именно нити го реши пристапот кон горните површини, бидејќи насипувањето на тампон не е воспоставување на комуникација, требаше поинакви интервенции за да може да го прави пристапен, на второ, може би имаше само стопанска позадина да се потрошат одредено количество на тампон. И веројатно тука се препозна локалната самоуправа и тој проект не е финализиран, особено што во договорот за реализација на тој проект, како крајна цел беше резултатите од реализацијата на тој проект да се предадат, да се сават во владење на субјектите на управување, за да можат да го подобрат управувањето. Беше така и беше наслов, подобрување на управувањето со заштитените подрачја. Институтот за словенска култура до денес ги нема добиено или во владење резултатите од тој проект, за да можеме да на некој начин пристапиме кон тие сегменти кои што подразбирава подобрување на управувањето, бидејќи како дел од тој проект беше следна фаза организирање на ренджерска служба, организирање на регулирање на заштитата елементарна, комунална и слично, како втора фаза, но ние се уште првата фаза и ја немаме официално примопредавањето извршен. Значи, никако институт не знаеме ни во која фаза е реализација на тој проект. Ние нашиот дел го завршивме максимално, дури малце и повеќе од она што се бараше, но се уште тој проект не ги гледаме резултатите и се прашуваме и немаме информација дали воопшто е завршен. А требаше да биде завршен пред две години, според договорот за реализација на проекта. И повторувам, тоа е илустрација, може би, за целиот наш однос кон Марковите кули како на исклучително значаен простор од аспект на природно и културно наследство, на кој ние вака се однесуваме. Ако вака се однесуваме кон ваквите содржини уикатни во пошироки регионални рамки, се прашувам како би се однесувале кој помалку значајните пунктови. И тоа е прашање на кој јас како научен советник, археолог, немам одговор. И може би наједноставно би бежало да се оградам со фактот што е мојот сегмент на делување на обществувачката дејност, но не можеме ни јас, ни нашата институција да замижиме на фактот дека се уништуваат овие природни и културни содржини. И повторувам, тоа е единствен начин, механизам за легално и достоинствено отворање на прашањето е овој. Другите начини ги сметаме дека се под нивото на кое што на јавна научна установа од највисок ранг треба да делува. Значи ги исклучува можностите
за некакви други облици на делување под нивото на дозволено за институција од овој ранг. Господин Ристевски, ви благодарам за овој разговор, за одвоеното време и да се надеваме дека конечно ете ќе се откочат овие процеси и на еден начин ќе престане ова наша само деструкција, можам слободно да кажам, и дека ќе тргнеме напред кон донесување на овој план за управување на локалитетот Маркови кули, а со тоа и аплицирање за таа постојана листа на УНЕСКО. Јас ви благодарам уште еднаш за можноста и сум уверен дека вие сте вистинското место каде што овие процеси на јавно отворени на проблемите ќе ги соодветно ќе ги процесуирате. Токму така, овие емисии се наменети да ги слушнат сите оние надлежни фактори кои што се што имат ингеренции за сето ова, токму да се откачат овие процеси. Уште еднаш ви благодарам за разговорот, а ние гледачи се гледаме во наредното издание на емисијата Инфорегион.